Оптимизмот кој што се јавува од почетокот на годината, како рекапитулар на завршувањето на 2017 година и сите информации влезни кои што ги имаме, најавува добра година, која што само уште еднаш потврдува дека не е време за избори, туку е време за работа. Знаејќи го тоа, уште еднаш сакам да ја испратам пораката до деловните луѓе во Македонија, да слободно ги прават своите планови. 2018 година ќе правиме сѐ, согласно стабилно парламентарно мнозинство, да имплементираме важни стратегиски определби за Република Македонија, а дел од тие стратегиски определби се секако домашните инвеститори да може да прават слободно планови. За нас, знаете дека се домашни сите кои што имаат отворено фирми во Македонија, да ги прават тие планови, да преземат храбри чекори, да влезат и со банките и со сопствените ресурси кои што ги имаат како резервоари, заради тоа што владата ќе биде насочена кон сѐ што е можно да го поддржи, кое што ќе даде придонес во севкупниот раст на бруто домашниот производ, а со тоа и севкупниот економски раст во Македонија. Убеден сум дека 2018 година ќе биде една кулминација на завршувањето на политичка криза во Македонија со економски перформанси кои што ќе ги почувствуваат сите во Македонија, пред сѐ граѓаните, заради тоа што знаеме колку е важно секој да почувствува приходи повеќе во своето семејство и во својот семеен буџет, а меѓу другото и да овозможи намалување на севкупните расходи кои што ги имаме за секое семејство во нашата земја.